Опозицијата да се врати и да учествува во расправата за уставните измени. Само така ќе ја покажат својата одговорност пред оние кои ги избрале, рече координаторот на претеничката група на ВМРО-ДПМН Илија Димовски на денешната собраниска седница со единствена точка на дневниот ред измени во уставот. Во овој момент државните интереси, сериозната дебата, дури некогаш и намерното контрирање и критикување, е подобро за државата и е државен интерес отколку личната или партиската агенда која што ја тераат пратениците кои што не доаѓаат на работа во собранието на Република Македонија. Предходно министерот за правда Аднан Јашари како владин представник ги образложи потребите. Според него, уставните измени се предлагаат поради усогласување на македонските со меѓународните стандарди. Меѓу предложените измени се и оние кои се однесуваат на судскиот совет. Со оваа иницијатива се предлага редефинирање на составот на судскиот совет во однос на исклучување на членовите по функција министерот за правда и председателот на Врховниот суд на Република Македонија од составот на судскиот совет. Власта треба да свати, значи дека треба во целост да ги тргне рацете од судството. Претеничката на НДПМИР сада Еминија Сани ја постави дилемата. Дали кога се отвара уставот, не треба да се даде можности за измени кои се однесуваат на меѓуетничките прашања. Мојата сугестија е да имаме и прашања, етнички прашања, како што е употребата на знамето, употребата на албанскиот јазик, на сите нивоа во Република Македонија. Овие се нешта кои треба да се примнат и еднаш за секогаш да ги решиме овие праше. Власта очекува уставните измени да го поминат првиот собранински филтер. Распоредот на силите е следен. 61 пратеник од коалицијата на ВМРО-ДПМН. Еден глас од Гром се смета на 18 од Дуи, бидејќи алтернативето од Хазби Лика најверојатно нема да гласа. До потребните гласови, 82 на број, треба да гласаат и претеничките на НДП, Мирсада Еминија Сани и на ЛДП, Роза Топузова Каровска. ДП веќе најави дека измените нема да ги гласаат. Во меѓувреме, и СДСМ се изјасни, оти во време кога парламентот е без опозиција, катастрофално е да се носат уставни измени.